тој начин што играме дома пред наша публика и самото тоа треба да ни е поголема мотивација за три поена и ќе идеме на тоа, ќе ги анализираме добро со селекторот и ќе го направиме тоа што ќе ни е кажано. Пред се мотивација за тоа кога играш за Македонија, нема поголема мотивација од самото тоа, било каков натпревар да е. Натпреварите нема да бидат лесни од причина што денеска нема више послаба или појака репрезентација. Сметам дека повеќето од репрезентации на денешно ниво се на исти левел. И од таа причина мислам дека требаме да дадеме се од себе и да настапиме така како што настапуваме на секој друг натпревар со 100% и мислам дека ќе биде се во ред. Битно е тоа што би било плус за тимот, едноставно би добиле повише самодоверба и тоа може само добро да ни годи. Треба да се насочиме на тоа што ќе ни го каже селекторот и сметам дека тоа ќе биде правилно и дека ќе го искористиме максимално тоа што ни е кажано и дека ќе обработиме работата како што треба да се обработи. Така да сметам, ако искочиме на терен и го правиме тоа што ни е кажано и што треба да се, секој си ја заврши својата задача, мислам дека ќе поминеме многу добро. Индивидуалниот квалитет не е толку битен како тимскиот квалитет. На крај тимскиот квалитет искача на површина и сметам дека тоа може само плус да е за тимот и се дур е плус за тимот, јас сум среќен.